поранешниот директор на онкологија Нино Васев, кој е обвинет за злоупотреба на положбата и несовесно лекување на пациенти, бара да му се укине куќниот притвор. Денеска пред Советот тројца апелациони судии рече дека очекува фер судење, а побара и укинување на домашниот притвор кој пред еден месец му го одреди Кривичниот суд. Бараме чесно судење, барам достапност да одам во суд, значи сакаме да се браниме во постапката, изјави пред тројцата апелациони судии Нино Васев. Укинување на мерката домашен притвор Васев бара и преку својот адвокат. Одбраната пред судиите истакна дека тој во текот на целата постапка активно соработувал со институциите, а како што рече адвокатот Никола Ставрев, се појавил и на расправа во собранието по откривање на случајот за, како што рече, Васев да го обели својот образ. Тврди дека неговиот клиент нема да побегне, бидејќи и досега бил достапен за органите на прогонот, бил ситуиран, а имал и статус во општеството. Ваквите тврдења се неприфатливи за обвинителството. Бараат домашниот да му биде заменет со ефективен притвор. Извесно било дека Васев ќе биде осуден, па постоела опасност од бегство или криење. Одземената патна исправа не била доволна гаранција дека тој од домашен притвор не може да излезе од државата, бидејќи, како што рече јавната обвинителка Фатиме Фетаи, постоеле граници кои се минуваат и со лична карта. Да, соработувал и имал мерки, ги почитувал тие мерки, меѓутоа тоа било во некоја поранешна фаза, каде што обвинителството сѐ уште ги немало собрано сите оние, тој квантум на докази кои што почетните основи на сомневање би ги подигнале на повисоко ниво, до тој степен до кој што сега се, степен во кој што врз основа на прибраниот доказен материјал Основното јавно обвинителство Скопје основано може да очекува донесување осудителна пресуда. Колку што е поизвесно соочувањето со можноста од осуда на ефективна казна затвор, така и се зголемува опасноста од бегство. Укинување на домашниот притвор бара и економскиот директор Нехат Нухи, кој заедно со Васев е обвинет за злоупотреба на положбата. Двајцата се гонат за повеќе кривични дела како проневера во службата, измама и несовесно лекување. Двајцата завршија во домашен притвор откако минатиот месец заедно со обвинението за нив беше побаран и ефективен притвор. Предлогот го одби Кривичниот суд, па од 23 мај Васев и Нухи се во домашен притвор. Дали ќе им биде укината таквата мерка или заменета со построга, одлуката Апелациониот суд ќе ја објави дополнително. Зоран Јаневски, Сител телевизија.